Сите што заминуваат од земјава преку аеродромот во Скопје можат да направат брз антиген тест пред самото заминување од неделата. Пред зградата на терминалот, во близина на единствениот отворен влез за патници, е поставено возило на генетската лабораторија од клиниката Жан Митрев, каде што резултат се добива за 15 до 20 минути од земањето примерок. Од аеродромот велат дека целта им е да се обезбеди опција на патниците кои заминуваат кон дестинации како Холандија, Германија и Велика Британија да направат брз антиген тест пред да влезат во зградата на аеродромот и да почнат со аеродромските процедури, ако не направиле тест пред нивното пристигнување на аеродромот. За да не се создава метеж пред аеродромската зграда, сите што ќе се тестираат треба да пристигнат на аеродромот најмалку 4 часа пред времето на полетување. Холандија бара задолжителен негативен брз антиген тест не постар од 4 часа пред качувањето во авион, како дополнување на нивното барање за задолжителен негативен ПЦР тест. Германија пак бара негативен брз антиген тест, одобрен од СЗО, не постар од 48 часа.